Источното дерби во Втората македонска фудбалска лига во Штип заврши мирољубиво со поделба на пленот, односно Брегалница Тиквеш 1:1. Согореа штипските сини во желба да избегнат цели осум бодови од својот конкурент и со таков стил заврши првото полувреме без голови 0:0, само со по една, би рекле, 100-процентна шанса и за Брегалница и за Тиквеш. Само што почна второто полувреме, по брзата и енергична акција на Бакрачевски и Додев, Мартин Стојанов донесе водство за Брегалница од 1:0 во 47-та минута. По еден непоробен прекршок 4 минути подоцна Тиквеш израмни со 1:1 со гол од слободен удар на Ѓорѓи Мојсов во 52-та минута. Потоа се играше на контранапади со опасни ситуации по двајцата голмани кои сепак успеа да ја зачуваат својата мрежа. Тиквеш можеше да си отиде со сите три бода, ако стативата не беше сојузник на Брегалница. Откако шутираше Гроздановски во 74-та минута, се чини и двете екипи на крајот беа задоволни од резултатот по кој Брегалница остана со пет бодови разлика од Тиквеш. Еве ги комплетните резултати од денешното 14-то коло. Китго Пехчево Каменица Саса 0:0, Росоман Плачковица 0:1, Победа Кожув 1:2, Слога Виница Осогово 3:0, Брегалница Тиквеш 1:1.